Наскова од Република Македонија со најактуелните вести. Билјана е спомнав затоа што е на другата страна на нашата линија во Република Македонија во Скопје. А ние побаравме денес да имаме интервју со професорката Билјана затоа што таа е кандидат за независен кандидат за предстојните председателски избори во Република Македонија. Имено професорката Билјана Ванковска, бидејќи не припаѓа на една од поголемите партии, ќе мора и предходно да собери 10.000 подписи. Ете тоа накратко е воведот од мене за професорката Билјана Ванковска, која на вас, почитувани слушатели, ви е многу добро позната овде во Мелбурн, Викторија и пошироко Австралија. Професорке, добро утро на вас. Добро утро на мене, за вас добар ден. Добар ден и ви благодариме што ни се што ни одговоривте на нашата покана да имаме интервју за нашата радио програма. Вие сте втора жена во Република Македонија, колку јас се сеќавам, за кандидат или кандидатка на за председател или председателка на Република Македонија. Бидејќи ве следам од близку преку Facebook и вашите колумни и така натаму, тоа започна така шеговито, да кажам, со вашата изјава на Facebook дека ако ве подкрепат 2000 души на Facebook, вие ќе се кандидирате за независен кандидат за председателските избори на Република Македонија. Што ве поттикна? Најнапред, навистина ви благодарам за овој разговор, затоа што сега се наоѓам во еден чуден период кој не е ниту официјална кампања. Меѓутоа, добар дел од медиумите воопшто не сакаат ни да разговараат на оваа тема, а јас секако имам потреба да допрам до граѓаните, да ги објаснам не само моите мотиви, туку и начинот на собирање подписи, што следува и слично. Споменавте прва жена. За жал, односно за среќа, не сум прва жена, значи има жени кои се обидувале, меѓутоа не успеале. Ако станува збор за жена од македонскиот народ, од македонскиот дел од општеството, тука навистина сме во незавидна ситуација. Зборуваме од аспект на она женска еманципација и учество во политиката. Од друга страна, пак да подсетиме, на минатите председателски избори Демократската партија на албанците си кандидираше жена. Тоа беше професорката Мируше Ходжа, која се држеше, би рекла, машки во тие дуели, сосема добро ја представи нивната програма и се разбира на крајот не успеа. Меѓутоа, важно, имаше шанса да се надпреварува, да ги покажува своите знаење, квалитети и политички ставови на равноправна основа со другите партиски кандидати. Новината со мене е во тоа што може би ги изненадив сите, а си изненадив и самата себе си. Ке признам, со чекорот што го направив и точно реков да почна полушеговито, некои дури се подбива на тој мој чин, меѓутоа јас го сватив повеќе како фрлена ракавица, како ракавица на предизвик, затоа што се наоѓаме среде една длабока политичка криза која дури како констатација е блага, затоа што трае и трае и трае, а сега кулминираше со огромен број на скандали, афери за корупција, за тендери, се зборува за милиони евра како да се безначајни суми и слично. И среде сето тоа се соочуваме со потреба да излеземе на избори, затоа што мандатот на председателот на Републиката истекуваше, а веќе нели се говори и за можност од парламентарни избори предвремени. Во таква една ситуација, кога од секаде слушате дека работите не одат како што треба, дека немаме за кого да гласаме, дека немаме избор, дека партиите се тие што практично го диригираат нашиот живот, јас направив оно што во тој момент ми се чинеше тест, да речам, или пулс на јавноста, и поставив еден провокативен статус на тој Facebook. На моје огромно изненадување реакцијата беше во вид на цунами. Значи, јас не можев да им верувам на очите кога забележав дека за само
2-3 часа јас практично ги собрав тие 2000 што мен, лайкови што мене ми се чинаа невозможни, за да потоа стасаат до преку 3000. Работата беше веќе повеќе од, далеко од шеговите, затоа што тоа покажуваше еден автентичен интерес, еден, едно автентично будење, би рекла, кај таа популација која понекогаш, токму затоа што не сака да ги гледам телевизиите и е смачено од, од тие вести и од таа пропаганда, седи пред Фейсбук. Значи, наспроти реакцијата што можеше да се види кај мене во мојот инбокс, во на сандоче поштенско, каде што се праќаат приватни пораки, почнаа да се нижат конкретни јавувања, потоа и телефоните да дзвонат и така натаму. Сакам да кажам во еден момент, и тоа во истиот ден, за само неколку часа, работата стана толку сериозна, што јас веќе почувствував дека тука се буди една надеж, се буди од, од сериозно очекување, и дека јас не смеам да се повлечам од таква ситуација. Значи, тука веќе немаше простор за премислување, за, за калкулирање и сличност. Не стануваше збор за моето его и самолјубие, туку стануваше збор за луѓе кои ја препознале мојата, на вистина, 20 годишна активност, која секогаш била критична кон партиите, секогаш била од дистанца, од позиција на уставни норми, морални норми, демократски норми и слично. Значи, мнозина, ќе ви кажам, искрено реагира и во стилот е, фала Богу, и текна. Затоа што долги години ме обвинуваа дека јас си седам настрана, анализирам, укажувам, меѓутоа ништо конкретно не правам. Е, сега, еве, се одлучив да правам нешто конкретно. Добро, вие се одлучивте, сега ве очекуваат првите тешки чекори да соберите 10.000 подписи. Тоа не е лесно, знаеме, ќе имате препреки големи. Понатаму, второто прашање кое сакам да го одговорите заедно е кампањата. Вие, професорке, немате никој зад вас, не сте со бизнисмени, немате финансиски средства. А ние сме навикнати од Австралија да гледаме купишта од автобуси и купишта од народ да се селат од еден град на друг за време на кампањите. Така ќе биде и за оваа кампања за председателската. Како вие ќе се спротиставите на тие моќни политички партии кои го кројат животот на македонецот, на македонскиот народ и државата Македонија? Каде вие ќе се рекламирате? Најнапред ќе ве исправам. Навидум јас сум сама. Точно е дека ова е првенствено, би рекла, лична битка, затоа што јас настапувам како личност во една трка, значи претендирам да бидам носител на функција и тоа како поединец. Меѓутоа не сум сама. Значи, од оној момент што ви го опишав до денес, а тоа се само малку повеќе од две недели, значи некои 15-тина дена, веќе околу мене има еден тим на млади луѓе во кои учествуваат претежно образовани луѓе кои дури не се физички во Македонија или не се физички во Скопје, потоа кои не се од, само од македонската заедница. Значи, на извесен начин ја спонтано притиснав некој копче, некој тригер, некој така да речам фактор кој ги разбуди, ги раздвижи оние кои во ова не гледаат само интерес една личност да дојде до таа висока позиција, туку гледаат движење, гледаат ангажман, гледаат едно учество во политиката во кое тие можат да дадат свој придонес. Тоа е едно изворедно обкружување, морам да ви кажам, кое мене ме стимулира, кое мене ме инспирира. Очигледно јас низ ги инспирирам. Така што сега се случува да мене ми се јавуваат луѓе и од далечни земји со прашање како можам да ви помогнам. Јас велам, можете да помогнете со сето она што е онлайн или интернетска кампања, проширување на зборот, на информацијата и така натаму. Значи, во ова време на глобализација, информацијата е се. Информацијата е она што треба на вистински начин да дојде, да укаже, да информира, нели?
Да. И потоа секако да поттикне, да ги мобилизира граѓаните да појдат во оваа прва фаза да собереме 10.000 подписи. Јас сум свесна дека законот овозможува во оваа фаза и собирање подписи во дипломатско-конзуларните представништва, значи јас хипотетички можев да испратам мои образци, формулари и слично во Австралија. Ми се јавуваат мнозина и од Австралија, и од Германија, и од Швајцарија, од Британија, од Америка, од Канада, со прашање каде да го дадам подписот за вас. И мене тоа навистина ме трогнува, затоа што никогаш не сум мислила дека толку многу луѓето следат што правам во Република Македонија. На нивна голема жалост морав да се откажам од тој дел од можностите кои ги дава законот, затоа што тоа е финансиски неиздржливо за поединец. Значи, јас би требала со ДХЛ да испратам цели пакети по различни амбасади, потоа да чекам да ми ги вратат, па да именувам личност и така натаму, да не ве заморувам. Сето тоа ми се виде како нешто со што јас не можам да се справам не во овој момент. Меѓутоа ги замолив сите оние кои се заинтересирани да се регистрираат преку имејл, постои образец со кој треба да се јават во дипломатско-конзуларните представништва таму каде што живеат и да го најават своето учество на изборите тогаш кога ќе се гласа, односно на 13 април. Напрашувате како ќе се носам со партиите, големите играчи со кампањата. Јас уште по стартот кажав дека ова е индивидуален потфат, дека јас сите оние нужни трошоци ги покривам од својата плата, која изнесува 700 евра, еве јавно ќе ви го соопштам тој податок. Значи, дека мене ова мала, да речем, авантура ќе ме чини неколку месечни плати минимум, спремна сум тоа да го направам, во себе реков, еве, ова е последниот миг во кој евентуално нешто може да се стори. Јас ќе го направам тоа на своја штета, до тие 10.000 подписи, се надевам дека ќе ги успеам. А понатака, исто така, ветив дека и сега, а и тогаш, во таа ситуација, јас ќе водам не кампања. Значи, нешто што е сосема обратно од оно што политичките партии го прават. Таквите автобуси, како што ви споменавте во Австралија, во Македонија, па може да мислите колку ги има. Значи, тоа е еден патувачки циркус кој со исти луѓе, партиски, да речеме, војници, како што ги нарекуваме со таа иконографија. Овде, само да ве корегирам, во Австралија не употребуваат автобуси и кампањи во таков стил. Кампањите... А мислите на Македонија? Да, мислев на Македонија. Бидете во Австралија, кампањата е исто како вие што ја водите. Одлично. Тогаш се извинувам ако погрешно ве сати, вие мислете на Македонија. Да, да. Значи, јас немам намера да влегувам во играта и во кампањата на политичките партии, односно нивните кандидати. Јас ќе го искористам умно оној простор што радиодифузниот сервис го обврзува секој медиум да им го даде на кандидатите да се представат. Ќе се обидам многу паметно да го искористам тоа моје обраќање, да ги изложам јасно моите позиции по клучните прашања кои се во надлежност на председателот. Меѓутоа, најголемиот дел од мојата, да речам, не кампања е некаква комуникација со луѓето која обавувам сега преку Facebook, меѓутоа имам сега и Twitter, и веб страница е во изградба, и преку каналот YouTube, еве токму денес подоцна ќе правиме аматерски снимки. Значи јас ќе се обречам до граѓаните со лик, со глас и ќе објаснувам зошто е важно подпис да се даде. Зошто е важно независен кандидат да се избере. Зошто е важно да се зголеми политичката понуда со тоа што некој надвор од партиските кандидати ќе се појави малку да ја разбие таа црно-бела слика. Значи, ќе се обидам на најразлични начини. Затоа велам, оно што е околу мене најинтересно и најспецифично е што до сега никој не е играл на несигурно. Дуи и сегашниот председател Иванов, кој е мој школски колега од студии, одеше на сигурно. Значи, посака од независен интелектуалец да стане председател на Република, што е сосем легитимно, меѓутоа, наместо да оди по потешкиот пат, тој одбре да биде избран практично на партиска конвенција и да му биде загарантирано
сета онаа логистика, се што е потребно за тој пат. Јас ќе одам, навидум сама на еден сосема поинаков начин, затоа што мислам дека на граѓаните им е доста од партии. Дека им е доста од билборди и постери кои се големи колку Ким Ил Сунг, од едни ликови кои, знаете, ве демнат од сите страни, ве гледаат, ги прекинуваат филмовите за да оди платена политичка програма. Јас нема да дадам ни денар за платена политичка програма. Мислам дека за 20 години постојано присуство во медиумите, во кои дури ме обвидуваат дека ако отворат фрижидер, ќе ја најдат ванковска внатре, затоа што сум коментирала тогаш кога другите молчеле и се криела. Мислам дека имам некаков минат труд, има некакво убедување кај граѓаните за тоа која сум, што сум, кои се моите ставови и јас не мислам да ги менувам. Тоа е тоа што мисле се начин ќе го презентирам уште еднаш на начин кој јас ќе го најдам за најсоодветен, најблизок до граѓаните и секако најефтин затоа што јас и не можам повеќе од тоа. Во откако најавивте кандидатура, бидејќи како што реков ве следам одблиску, освен Боби Христов и во емисијата Анализа 24 часа, ниту еден друг медиум не ви има дадено можност. Дали кои се, има ли независен медиум во Република Македонија? Да ве корекирам, Боби Христов навистина направи гест, веројатно затоа што често сум гостувала во неговото студио, па ме покани веднаш, практично свесен дека наскоро ќе почнат оние и обструкции, и повикување на законот, иако во овој момент морам да укажам дека и ова што сега со вас го правам, влегува формално правно, не кршиме ниту еден закон, влегува во она што се вика слобода на изразување. Значи, граѓанинот, дали сум тоа јас или сте вие, се до моментот додека не собере 10.000 потписи, е обичен граѓанин на Република Македонија кој посакува да стане кандидат. Во моментот кој ќе станам кандидат, почнуваат да важат оние други норми кои се нели соодветни за кампањите. Јас не очекувам нешто спектакуларно тука, точно е дека медиумите се веќе подсверени на влијание. Но ќе веќе коригирам. Значи, освен тој разговор со Боби Христов, неколку дена подоцна имавме разговор со господинот Стојан Ченгелов во емисијата Патот кон на Алсат М телевизија. И два дена подоцна имаше и емисија снимена за ТВ Сонце, која во првиот момент ја симна од програмата, па потоа јас реагирав и укажав дека е просто непристојно да ве повикаат да направите емисија, потоа да не ви ја пуштат, па изгледа дека го слушнаа тој апел, па ја пуштија неколку дена подоцна. Така што тоа е она што за сега се случува. Една од телевизиите Алфа направи многу кус прилог во вестите, од друга страна нема некаков интерес. Би рекла дури дека најголемиот интерес доаѓа токму од медиумите на диаспората. И овие денови повеќе разговарам со нашите кои се надвор од земјата, отколку со оние кои се тука, нели? Да, фактот. Меѓутоа, постојат, знаете, пак ја речам, 21. век е век на комуникација. Јас мислам дека сум прилично вешта во таа работа. Одамна ја правам онака, чисто од некакви своји лични потреби. Така што јас ќе ги искористам сите тие канали и ќе бидам присутна. Оно што сака да ме најде, ќе ме најде, значи, вклучително и на канал на YouTube, и на веб страница и слично. Добро, да одиме понатаму на виталните прашања, односно на вашата програма. Коска во вашето грло ќе биде името на Република Македонија, разговорите со Грција, Европската Унија и НАТО. Вие сте познати како голем критичар на Европската заедница, на Европската Унија и на НАТО. Што мислите за тоа? Сетно ќе ви кажам дека во оваа фаза на ваквите прашања одговарам и точно е дека граѓаните се буди голем интерес кои се моите ставови. Затоа што до овој момент јас сум одговарала на новинарски прашања
од разни афери до, до не знам, терористички напади некаде во светот и изнати на многу, многу широк распон на теми. Сега, граѓаните се интересираат што јас точно ке направам во контекст на оно што е надлежност на председателот. Мојот одговор во оваа фаза е, дозволете ми да укажам само на неколку клучни поенти, а сето оно што подразбира програма, да го презентирам тогаш кога ќе ги знам моите противкандидати. Затоа што, знаете, сега почнува она анализа, сецкање на зборови, проверување што сум рекла, како сум рекла. Јас не се повлекувам од тоа, се разбира. Меѓутоа, на другите кандидати не сакам да им ги ставам на тацна моите позиции, па со тоа дури може би да ни олесам нивната работа. Само ќе ви кажам дека јас сето оно што досега сум го застапувала како вредност, како некој став кој произлегува не само од политичко некакво лично убедување, туку и од научните сознанија, бидејќи јас предавам политички науки и меѓународна безбедност. Значи, јас не зборувам на памет, туку зборувам врз база и на теориски сознанија, и емпирија, и факти, и слично. Знам дека, тие се клучните прашања околу кои ќе се кршат копјата. Околу прашањето на името веќе и оние ликови во јавноста кои не биле толку децидни околу името, веќе излагуваат со цврсти пораки за кичма, за став, за недавање на името и очигледно дека тука ќе биде тешко да се препознае кој автентично го мисли тоа, а кој тоа го прави од побуди како што е политичка кампања. Јас за името сум зборувала милион пати и со вас, и со многу други новинари. Може да се проверат моите ставови. Мојот став ова, го повторувам. Напрешуваат како очекувате да го решите проблемот со името. Јас велам во ваква констелација на односи, позицијата на Грција, заштитата што ја добива од Брисел и од Вашингтон, јас не очекувам во еден председателски мандат тоа прашање да се реши. Колку и да ова звучи, може би, за некој дел од јавноста страшно, депресивно, во смисла јас не нудам решенија, фактите зборуваат дека малите држави немаат многу елементи и механизми за водење политика, не можат да оценуваат, не можат да се пазарат, освен да, да капитулираат. Оно што јас го реков и за еден студентски портал Деновиве е дека јас прво би била сретна ги видам фактите, да ги видам вистинските сет на идеи на господинот Нимец, а не оно што до сега го пренесува јавноста, односно медиумите. Јавноста. Така, и на база на тоа јас ке можам за прв пат во животот точно да знам што се случува, зашто сега имам чувство дека не знам, односно ми ги кријат оние најважни податоци. Оно што можам на јавноста најодговорно да го ветам е дека јас не сум човек кој се импресионира од некакви дипломати од типот на Ричард Холбрук, булдожерската дипломатија и слично. Значи, мислам дека тука многу одлучно, без додворување, без страв пред меѓународните фактори, ќе треба да им се кажат неколку работи од кои нема одстапување. Јас би се обидала во таа позиција да создадам одреден политички консензус, кој мислам дека на Македонија и недостасува. Значи, не е консензус вие во време на кампања да викате името не го даваме. Туку е консензус, ако и тогаш, кога не сте во таква позиција, се залагате за тоа, дебатирате и разговараме како општество во смисла да не бидеме паричка за подкусурување, особено кога господинот Венизелос среде Париз ке каже дека албанците сакаат да го смениме името, македонците се тие кои се, не знам, националисти и слично. Знаете, играат на картата на поделба. Јас би сакала тие јазови да ги пополнам, да ги надминеме низ внатрешен диалог, нешто што до сега во Македонија сме го немале. Ние знаеме да се препираме. Да, меѓутоа го знаеме ставот на Грција, тие не попуштаат околу тоа. Ако Грција не попушта, јас не гледам зошто Македонија би попуштала. Значи, тоа сум го кажала милион пати, не е некое откритие мудро, тоа е факт. Ние се наоѓаме во асиметричен спор, во кој Грција нема што да изгуби, ние можеме да изгубиме многу. Јас не припаѓам на оној дел на интелектуалната јавност кој вели името не е дел на идентитетот, напротив,
името е одредница на тој идентитет, нешто што и во формално правната комуникација, меѓународна комуникација го определува субјектот. И тука немам никаква дилема. Добро, значи на НАТО, да. Значи можеме да заклучиме дека околу името не станува збор за одстапување ниту чекор понатаму. Околу НАТО и Европската унија, бидејќи вие сте познати како антиевропска и анти-НАТО личност. Па тоа анти што ми го лепате помалку етикетирање, знаете, тоа е нешто вообичаено за оние што гледаат толку поедноставено на работите, што сакаат да им кажете да, не и ништо во средина. Односно на НАТО, сум подецидна. Значи, јас мислам дека на една држава која е мала и по ресурси, и по популација, ако сакате, која е сиромашна, затоа што на вистина има сериозни економски проблеми, не е потребно учество во воена алијанса, во која практично од неа повеќе се бара, отколку што таа може да добие на тој начин. Мислам дека во свет на милитаризација малите држави особено не мораат да бидат заедно со моќните суперсили, со Соединетите Американски држави, нека си ги бијат своите битки во Ирак и во Афганистан. Оно што е страшно во Република Македонија е дека се продаде една приказна дека НАТО е решение за економските проблеми на Македонија. Меѓутоа, тоа ни оддалеку не е така, затоа што можеме да видиме пример на многу НАТО држави, па впрочем тука се и Албанија, и Бугарија, и Грција, кои тонат во економска сиромаштија. Значи, ништо драматично не се случува. Од друга страна, би била строго против кршење на меѓународните норми, нормите на меѓународното воено право. Мислам дека на Македонија, македонскиот народ, кој никогаш не бил завојувач, не му доликува да учествува во нелегални војни. Ако овој мој став, како мој став, значи јас сепак сум и од полето на мировните студии, и може да разберете дека јас не можам да поддржам насилство и насилни методи, меѓутоа, ако овој мој став остане осамен или, да речеме, поединечен во политичката спрега на институции, се разбира дека јас не можам да ја негирам волјата на Собранието на Република Македонија, не можам да ги избришам резолуциите донесени, ниту сакам, ниту можам, се разбира. Ако тоа го сака Собранието, ако за тоа е посветена владата и ако на тоа на референдум одлучат граѓаните, се разбира дека тоа е волјата на мнозинството, дека мојот став ќе остане малцински. Меѓутоа, јас ќе отворам дебата околу тоа како праќаме војници, каде праќаме, дали се добро осигурани, што ако почнеме да добиваме лимени ковчези кои ќе ни се враќаат, не дај Боже, назад по такви авантури. Значи, тоа се некои непријатни прашања за кои малку ми насакаат да зборуваат. Во однос на НАТО реков дека, мислам дека ако се тие наши вистински сојузници, може самето наше учество во нивните мисии да го сведат на она што, например, го прават некои земји од Балтичкиот регион. Испраќаат, например, гњурци или кучиња трагачи, или нешто што не е висок материјален издаток за земјата. Да не зборувам пак сега дека Исланд е држава членка на НАТО која воопшто нема војска. Добро, да се вратиме, да. Да, бидејќи времето ни изменува, да се вратиме поконкретно на вашата кандидатура. Ставот кон Европската унија, дали ќе го заложите името за влез во Европската унија? Се разбира дека не, затоа што во оваа фаза сме далеку и од влез и од воопшто некаква реална варијанта да влеземе во Европската унија. Оно што нас ни се бара како влог е давање на името за почеток на преговори, нагласувам зборот почеток. Така, значи, професорка, збор... да, морам уште еднаш да ве прекинам. Значи, тие бараат за почеток тоа, но сега деновиве прочитавме, не знам дали до вас стигна тоа претење дека на Македонија и се следуваат нестабилност и така натаму ако не влезе во Европската унија. Тоа беше, ако не се лажам, извештај некаков на ЦИА, кој сега треба вероятно да внесе малку и паника и страв
и тоа е картата со која навистина се игра со малите држави. И сега дури деновиве гледаме што се случува во Босна, па велат следна е Македонија. Јас не мислам дека едно општество кое има јасна представа ќе дозволи да биде манипулирано на таков начин. Особено пак последните истражувања на јавното мислење јасно кажуваат дека огромното мнозинство во Македонија не е за промена на името. Настрана од ова што политичарите го зборуваат вака или така. Стабилноста на Република Македонија зависи од нас. Зависи од, да речеме, ја сосема ви го разбрала гневот на граѓаните насочен кон корумпирани политичари. Меѓутоа не би се согласила никако дека насилството е решение за тоа и она дивење што се случува во некои други делови од светот, други држави. Меѓутоа мораме да почнеме да ги решаваме работите. Мораме на граѓаните да им ја дадеме надежта дека нешто ќе се смени и дека може ќе дојдат нови генерации на носители на функции кои ќе се држат до правото, до моралот, до општото добро, до интересите на граѓаните, човековите права и слично. Да ги ставиме другите да не анализираат, битно е оно што се случува внатре во земјата, колку ние си ја сакаме Република Македонија. Така, да предпоставиме, бидејќи имаме уште 3-4 минути, да предпоставиме дека ќе бидете председателка или председател, дали тоа ќе смени нешто или понатаму позицијата ќе остане кралица или вие ќе бидете англиската кралица на Република Македонија, знаејќи дека имате право само на едно вето на собранието, а никакво право во извршната власт? Одно што јас уште сега го ветувам на граѓаните е дека ме прашуваат дали ова Билјана Ванковска која е надвор од политиката ќе биде иста. Јас истата влегувам во оваа трка, се надевам иста и ќе излезам, дали како победник или со дигната глава, како некој што пробал, ќе видиме. Нема да менувам некои базични принципи кои мене ме определуваат. Можно е да имам повеќе сознанија, ако бидам дел на тој естаблишмент околу тоа како размислува, што размислува, да внесам конкретни предлози. Меѓутоа, мислам дека она што јас треба да им го понудам на граѓаните е вербата дека мене барем никој нема да ме диригира, нема да ме направи восочна фигура. Јас сакам гласен председател. Дали тоа ќе бидам јас или некој друг, јас сакам некој што е жив, некој што реагира на случувањето, реагира на проблемите на народот, а не е безгласна буква која премиерот го испреќа дали ќе оди во Обединетите нации или не. Значи, потребен е проактивен председател. Ја не велам тој да ја земе целата власт во свои раце, тоа не е демократија, меѓутоа треба да е активен чинител и да е свесен дека работи во име на граѓаните затоа што од нив го добива мандатот. Професорка, политичарите, председателот, премиерот, па еве и вие се обраќате кон граѓаните. Ќе, ако сте избрани за председателка или председател на Република Македонија, ќе се обраќате кон македонската нација или и натаму ќе ги викате граѓани? Бидејќи, еве, Австралија има австралиска нација, Канада има канадска нација, Америка и така натаму. Многу држави кои се, како нас, си имаат своји нации. Зошто само ние имаме граѓани? Па не би се сложила дека нема граѓани во другите земји. Не се обраќаат политичарите кон граѓаните, туку велат кон австралиската нација. Ева најшен, де Австралијан најшен. Де Канадијан најшен. Јас, професорка, јас немам слушнато никој до сега да се обрати кон македонската нација. Тоа што е проблем во случајот на Македонија е што ние под нација веднаш некаква асоциација дека тоа е нешто етнички детерминирано. Значи, постои нешто што се вика етнос, етничка, значи, да, заснована нација, и постои нешто што се вика демос, што е припадништво на политичката нација Македонија. Значи, да, јас би сакала во Македонија да создадеме и со моја помош и со помош на другите да создадеме македонска нација која нема да се состои само од етнички македонци, туку секако дека тука како припадници на таа нација би се чувствувале и сите останати. Значи и албанци, и турци, и роми, и срби. Значи онака како што вие добро знаете дека кога вам ви се обраќаат во Австралија
Nation, вие како жители и државјани на таа држава имате полно право да се чувствувате како дел од неа. Без оглед сега дали таму се иселеници од разни делови на светот, особено Австралија е нели типична за тоа, па и Канада земете и многу други делови на светот. Битно е да создадете чувство на заедништво, чувство на припадност, а не јас сум тој од Македонија или таа од Македонија, туку да сме македонци во политичка смисла на зборот, во смисла на припадништво на тој демос, на таа демократска политичка заедница, на луѓе, на поединци кои сите заедно сака таа држава да оди напред. Професорка, имавме веќе 38 минути. Јас ви благодарам на одговорите на нашите прашања и она што понудивте за нашите македонци овде во Австралија, кои веројатно ќе гласаат мнозинството од нив за вас. Ви посакуваме успех и уште еднаш ви благодариме на отстапеното време. Јас вам од срце ви благодарам. До слушање.